Три од вкупно 11 општини од регионот на Центарот за развој му должат близу 15.000 евра. Дел од парите е заведен како нов долг, но најголем дел од сумата е обврска која требало да ја платат претходната гарнитура на градоначалници, а сега како наследен долг е префрлена на сегашните. Општина Берово има некаде околу 70.000 денари стар долг кој што треба да го исплати за 2018 година. Останува обврска на општина Виница од 199.000 денари, односно 200.000 денари, и општина Виница за 2018 година нема платено по основ на чланарина ништо. Исто така имаме потпишано записник со општина Делчево. Тоа се обврски од 2013 до 2016 година, кои што претходното раководство ги немаше измирено, во висина од 623.590 денари. Потпишан е записникот согласно Законот за измирување на обврските од страна на општините и очекувам дека во текот на овој месец или идниот општина Делчево ќе го измири тој долг. Вкупно за развој на регионот сите општини заедно имаат обврска да платат 1,8 милиони денари, односно секоја по околу 1% од својот буџет. Тоа се некаде 30.000 евра на годишно ниво од страна на општините. Сите општини, значи имаме 11 општини, од тие 11 општини, девет општини се на нула, значи во целост го имат измирено долго и за останати обврски и тековни обврски од 2018 година. Годинава од Бирото за рамномерен развој за реализација на четири проекти, Истокот треба да добие околу половина милион евра за реализација на четири проекти, што претставува околу 11% од вкупниот буџет на Бирото за оваа намена. Сепак останува обврската на државата на регионите да им префрла по околу 1% од вкупниот БДП за проекти, нешто што досега во 11 години од постоењето на центрите не го направила ниту една влада.